Денеска и во населеното место Челопек се одбележа големиот христијански празник Богојавление Водици. Одбележувањето на празникот започна во утринските часови, најпрво со служење на Света Божествена литургија во црквата Света Богородица. Оттаму верниците се упатија до местото викано Три чешми, каде што се изврши осветување на водите, а во дворот на црквата Свети Никола беше извршен водосвет и спуштање на осветениот крст во црковниот базен. 20-годишниот Љубиша Димовски беше најсреќен да го фати светиот крст. Јас сум Љубиша Димовски, оваа година скокам втор пат, прв пат го фаќам крстот и на сите им посакувам здравје, среќа, љубов и успех понатаму. Втора година по ред Водици се слави во услови на пандемија, но за разлика од претходната година, во оваа година се врати традицијата на скокање по крстот. Инаку, црковното чествување на овој празник е поврзано со крштевањето на Исус Христос од Свети Јован Крстител во водите на реката Јордан.